Општината Берово продолжува со реализација на проектите преку кои се подобрува тротоарската инфраструктура во градот, нешто што е од огромно значење за безбедноста на пешаците во учеството во сообраќајот. Преку овие проекти досега изградени се тротоарски површини на најфреквентните сообраќајници во градот, улиците Задарск, Моша Пијади 23 август, додека деновиве започнаа градежните активности преку проект со кој тротоарска површина ќе добие и улицата 11 октомври. Освен овие активности во Берово во теки реконструкцијата на улиците Неретва и Страшо Пинџур, како и проект преку кој ќе се асфалтираат две улици во село Будинарци и една улица во Ратево, за градоначалникот на Општина Берово Драгин Аџински, ова се витални проекти за подобрување на секојдневието на граѓаните на Општина Берово. Градежни активности со кои ќе се обидеме да со санирањето на улиците кои се предвидени за санирање, со доизградбата на објектите кои беа отпочнати во 2014 година, да ги подобриме животните услови на граѓаните во општината. Инаку реализацијата на проектот за подобрување на тротуарската инфраструктура во Берово е овозможена со средства од буџетот на општината, со што на улицата ќе се изградат тротуари од двете страни во должина од 450 метри, тоа скупна должина од 900 метри во потегот од раскрсницата со улицата 23 август до мостот на река Брегалница пред раскрсницата со улицата Моша Пијаде. Тротуарската површина ќе биде поплочена со бетон плочки со дебелина од 6 см во просечна ширина од 1,4 метри.